Преку капитален проект Пребег ќе прерасне во голема и уредена стамбена зона, кажа пред жителите на оваа населба кандидатот на СДСМ за градоначалник за Штип, Благој Бочварски. Овде имаме еден крупен капитален проект кој што го ветуваме, а тоа е обиколницата кој што од Пребег треба да продолжи кон Ново Село и излезот кон Радовиш и Струмица. Тоа е крупен капитален проект за оваа населба, бидејќи оваа населба ќе прерасне во поголема стамбена зона за околу плюс 8000 жители и тоа е еден иден развој на стамбеното домување на нашиот град. Логистичка поддршка на Бочварски му даде и долгогодишниот политичар и актуелен пратеник во Собранието Стево Пендаровски. Посебно задоволство ми е кога доаѓам во вакви градови како што е Штип, каде што имаме за кандидат човек од најновата генерација македонски политичари, кој заслужува да добие поддршка не само од мене, туку и од мнозинството граѓани на овој град, кој може да понуди нови концепти, нова визија за развој на градот. И јас сум убеден дека Бочварски од 16 веќе октомври натаму ќе се зафати со реализација на сето она што го ветува.